Леле, леле, види. Што правите, старци, а? Ќе те изненадев, но те немаше во канцеларија. Е, како сте вие? Добро, но ова е работно место. Те молам да бидеме посериозни. Види, Тајфун. Тајфун беше, така? Ту. А, бре, шура. Јас сум ти малку луд. Зошто? Требаше да ме каниш на вечера. Јас вечерва сакав да ја однесам Селда на вечера, ама таа вам ви ветила. Вели, со Тајфун и со тебе ќе вечерала. Е? Танкут, ние имаме мака деновиве. Јасен сум. Треба да зборуваме за сериозни работи со Туфан. Дали разбра? Ја. Што ќе биде ако дојдам и јас? Веќе. Душо, дај ми еден бакнеж. Селда, те молам. Не ми се допаѓа вакво однесување на една ваква вечер. Да, во право сте, госпоѓа Первин. Какво однесување, мамо? Што направивме? Аман ме, Первош, навистина, што направивме? Танко, срам да ти е. Те молам, веќе доста. Те молам, биди посериозен. Первош, биди спокојна. Сакам да направам естетска операција. Парите отидоа. А, ете, гледаш ли? Е, доста. Немаш потреба од естетика? Да кажеше мајка ти, ќе ја сватев. Што е толку смешно? Навистина, што е толку смешно? Не се шегувам. Бабата треба да го среди вратот, да го затегне стомакот. Тоа се неопходни работи, нели? Не се шегувам. Танкут, веќе никогаш да не си се доближил до мене. Танкут, биди пристоен. Стави ги рацете на маса. Стави ги, изеди го јадењето. Не ти дозволувам вака да разговараш со мајка ми, разбра? Погрешно ме разбра, брате. Јади. Коска и кожа си станала, ајде. Јади.